потреба да се спомнува политичката партија. Пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата присутни бараат врз основа на она што зборувавме, она вие што кажувавте, дека ќе има уставна криза, побрзо да се изберат уставните судии и затоа фактички и неделовнички и надвор од процедура ја прекинавте и работата на комисијата. И сега идеме тука, се изгласа едниот предлог кандидат за, се изгласа, се заврши дискусијата по него, односно скршената процедура по основ на првиот кандидат за уставен судија, очекувам да гласаме. Побарав од вас да пробате, да дадете пауза, да пробате да обезбедите кворум од владеачкото мнозинство кое што не е заинтересирано за тоа. Дававте пауза и навистина наивно верував дека ќе се соберете. За жал гледам дека не сте присутни тука. Дали има потреба од процедурално или не, јас знам дека процедурата е штом ќе се заврши точката, а вашата точка велите дека е итна, само успеавте госпоѓата да ја натерате да потпише нешто за што гледаме дека немало толкава итност и сме можеле да го завршиме и целиот процедурален дел на работата на комисијата, да ја доведете во ситуација да потпишува извештај како што нема во 30-годишното работење на собранието. Баравме да се гласа, не дозволувате да се гласа. Ги убедувавте јавноста дека уставна криза ќе има, е, денеска гласајте за да се намали притисокот од таа уставна криза. Не го направивте и тоа. Кога ќе завршите од тука натаму, вие знаете, меѓутоа, тоа што го зборувате во јавноста не е тоа што го демонстрирате тука во салата. Благодарам. Благодарам и јас на вас.